Во вестите на Имнет телевизија ќе гледате: СДСМ објави 19 имиња на кандидати за градоначалници за локалните избори. Во истокот Павел Иванов ќе биде за Штип, Горанчо Крстев за Чешиново Облешево, а Илија Рунтевски за општина Берово. Во детското одморалиште Малешево во Берово две децении нема деца, оставено на забот на времето. Општината прави напори за да се врати во функција. Од Министерството за социјална политика велат се разгледуваат можности за реконструкција. Мразот ги остави земјоделците без род. Од 4 тони слива претходните години, оваа година има само 250 килограми. Надежта се бара кај останатите земјоделски култури. Момче од Македонија загинало во Република Чешка додека извршувало работни активности за скопска фирма. Семејството бара одговори и правда и чека една година. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.